А Аврам зеде втора жена, по име Хетура, и таа му ги роди Зимрана, Йоксана, Медана, Мадијама, Јесвока и Соиена. Йоксан ги роди Темана и Дедана, а Деданови синови беа Рагуил, Навдеил и Асурим, Летусим и Лаудим, а синови Мадијамови Ефа, Ефер, Ханох, Авит и Елдак. Сите тие беа синови Хетурини, а Аврам целиот свој имот му го даде на Исака. На синовите, пак од своите наложници им даде Аврам само подароци и уште додека беше жив, ги распрати на исток во источниот крај, далеку од синот негов Исака. А деновите на Аврамовиот живот, што го поживеа, беа 175 години. И откако ослабе, умре Аврам во добра старост, сит од животот и се прибра во родот свој, а го погребаа неговите синови, Исак и Исмаил, во пештерата Макпела, во нивата на Ефрона, синот на хетеецот Сахар, а која се наоѓаше спроти Мамре, во пештерата на нивата, што ја беше купил Аврам од синовите хетеови. Таму беше погребан Аврам со Сара, жената своја, а по смртта Аврамова го благослови Бог Исака, синот негов. Исак живееше пак во Бер, Лахај, Рој. Еве го родословот на Исмаила, синот Аврамов, кого му го роди на Аврама Агара Египјанката, слугинката на Сара. А ова е семијата на синовите Исмаилови, како што ги именува во родовите нивни. Првенецот Исмаилов е Навајот, Пакидар, Навдејл и Масам. Потоа Масма, Дума и Маса, Хадар, Теман, Јетур, Нафес и Кедма. Тоа се синовите Исмаилови и тоа се имијата според селиштата, шаторите и населбите нивни. Тоа се 12-те кнезови над племињата нивни, а деновите на животот Исмаилов се 137 години. Потоа ослабе и умре и се прибра при својот род. Неговите синови живеа од Евилат дури до Сур, источно од Египет, од каде што се оди во Асирија. Тие се населија спроти сите браќа своји, а ова е родословот на Исака, синот Аврамов. Аврам го роди Исака, а Исак имаше 40 години кога се ожени со Ревека, керката на арамеецот Ватуило, од Месопотамија, Сириска, сестра на арамеецот Лаван. Исак му се помоли на Господа за жената своја, бидејќи таа беше неплодна, и Бог го чу, па Ревека, жената негова, зачна, но децата се удираа едно со друго во утробата незина, и таа рече, ако биде така, зошто ми е ова? И отиде да го праша Господа. А Господ и рече, две племиња има во утробата твоја и два народа ќе излезат од тебе. Едниот народ ќе биде посилен од другиот и поголемиот ќе му служи на помалиот. И дојде времето да роди, а ете, близнаци во утробата незина. Излезе синот првенец црвен, целиот рунтав како руно, и му дадоа име Исав, а потоа излезе брат му, држејки го Исава со рака за петата, нему му ставија име Јаков, а Исак имаше 60 години кога ги роди овие Ревека. И децата пораснаа, Исав стана вешт, ловец и љубител на полето, а Јаков беше човек, кроток и престојуваше во шаторите. Исак го сакаше Исава, зашто многу му се свиѓаше ловот негов, а Ревека повеќе го сакаше Јакова. Еднаш Јаков сготви јадење, а Исав дојде од полето уморен и му рече Исав на Јакова, дај ми да јадам од тоа црвеникаво, зошто сум уморен. Оттаму се нарече Едом, но Јаков му рече на Исава, продај ми го денес првородството твое. А Исав одговори, еве, сакам да умрам, па што ќе ми е првородството? Но Јаков му рече, заколни ми се уште сега, и тој му се заколна. Така Исав му го продаде своето првородство на Јакова, и Јаков му даде на Исав леп и варена леќа. И тој јаде и пи, па стана и си отиде. Така Исав го презре првородството своето.